Под водство на Пипа, националната селекција не успе да се пласира во втората фаза. Првенството ќе го заврши на 21-то место, што е тотален неуспех за селекцијата која во Словенија пристигна како четврто пласирана од Евробаскетот во 2011-та. Имав договор со Кошаркарската федерација на Македонија, репрезентацијата да ја предводам на Европското првенство. Тука завршува мојот ангажман, изјави Пипан за Ал Џазира Балканс. Словенецот нервозно одговори на прашањето како истиот тим сега поискусен мора да си замине по првиот круг од првенството. Зарем очекувате да го повториме четвртото место и овде? Пипан смета дека неговите играчи го дале својот максимум, а како голем хендикеп за репрезентацијата ја потенцира повредата на Чековски. Тој беше нашиот најдобар играч во подготвителниот период. Имавме кратка клупа. И кога ќе се загуби така важен играч, тоа влие врз играта и конечниот резултат. Според Пипан се уште рано да се даде конечна оценка за настапот на Македонија на Европското првенство. Ќе направиме анализа, ќе видиме што е пропуштено, рекол словенецот.